Втората половина на август за вас, Шкорпии, е време на интензивни емоции и длабоки врски. Ќе почувствувате како љубовта не е само романтика, туку и сила што ќе ве трансформира одвнатре. Најпрвин да ви кажеме, ова е хороскоп за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира, но верувај си најмногу себе си. Вашата енергија е магнетска. Луѓето ќе бидат привлечени од вас повеќе од вообичаено. Ова е период кога вашата страст и длабочина излегуваат на површина. И тоа особено ќе се одрази во љубовните односи. Ако сте во врска, ќе сакате подлабоки разговори и моменти што носат искреност. Можно е да ја почувствувате потребата да му покажете на партнерот колку навистина ви значи. Ако постоеле тензии, сега ќе најдете сила да разговарате и да се поврзете повторно. Ако сте слободни, кон крајот на месецот, особено околу 24 и 28 август, можно е да запознаете личност која ќе ве фасцинира со својот мистериозен шарм. Привлечноста може да биде толку силна што ќе имате чувство како да се знаете со години. А советот од универзумот: бидете искрени со своите чувства и не се плашете да се отворите. Кога љубовта ја прифаќате без страв, таа носи вистинска трансформација. Драги Шкорпии, ова е период кога вашето срце зборува јасно. И слушнете го. Доколку ви се допадна видеото, кликнете лајк и сабскрајбнете се на каналот за повеќе видеа.